Законот за употреба на јазиците помина во собрание, легално или не. За владата законот е уставен, а за опозицијата е противуставен. Најавува негово оспорување. Вечерва во телевизија 24 дебата со Фросина Ременски од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Дафина Стојановска од ВМРО-ДПМН. 24 анализа е во 20 часот и 45 минути со Мишко Иванов.